Зрновци е мала општина во поднужјето на Плачковица со чиста еколошка средина, со големи можности за селски туризам. Во таа насока дислоцирани се сите депонии кои што во минатото ја загадуваа Зрновска река. Природата и можностите се едно, но праксата е друга. Па Зрновци речи си ја нема на туристичката мапа во тој поглед. Градоначалникот Бурчо Коцев вели дека ќе се поднесе иницијатива за урбанизација на една викенд населба на падините на Плачковица, бидејќи веќе постојат повеќе барања за изградба на викенд куки. Ние најпрво размислувавме и за простор, изградба на камп простор, имајќи предвид, еве да земам за пример дека од границата од Република Бугарија, па може би и до Штип или до Велес, нема таков простор. А имало случаеви кога со камп возила поминувале тука и државјани на Холандија или некои други земји. Овде може да се разви и селски рурален туризам со тоа што со денесување на сите тие подзаконски акти од страна на Совет на Обштина, секој едно семејство кое што може да вложи и да изразе желба да се занимава со оваа дејност, може да биде регистрирано од страна и на Обштината и на Агенцијата за промоција и развој на туризм. За туристичката понуда потребни си туристички атракции, но не може Зрновци да има авантуристички парк кога основните услови за живот се на ниско ниво, вели Куцев. За жал, во моментов се работи на водоводна и канализацијска мрежа, како и патна инфраструктура. Тоа е една од причините што на Зрновци како општина ќе треба многу време да се најде на туристичката мапа. Најнапред овие две години се посветивме на проекти кои што ќе го подобрат секојдневните услови за живот. Еве, добро спомнавте за такви проекти, но пред се мене понекогаш ме и срамота во 21 век да разговараме се уште за нереализирани проекти во делот на водоводна инфраструктура, канализациона инфраструктура, но за жал таа е реалност. Таа е реалност. Нашата програма се базираше на три столба: економско јакнење на општината, здрава животна средина и еден нов урбан лик на населените места. Зрновци изобилува со природни богатства. Зрновска река е прво наоѓалиште во Македонија каде е регистриран нордско-алпски вид на микрофлора, која распространет во Исланд, Финска, Норвешка, на Алпите и Пиренеите. По должината на реката има повеќе изледнички места и чешми со исклучително ладна и квалитетна вода. Постои природен воден базен, а значајно и постојањето на ендемската речна пастрамка и речниот рак.